Почитувани, се наоѓаме пред мостот Гемиџии или попознат како Новиот мост во Велес. Ова е главната сообраќајна артерија која ги поврзува левата и десната страна на градот. По овој мост, кој е главна сообраќајна комуникација на велешани, поминуваат дневно околу 80% од моторните возила. Без мостот, практично сообраќајот во градот ќе биде тешко функционален. До пред 3 години, мостот беше во многу лоша состојба. На многу места беше напукнат, потпрен со челични столбови и статички беше разнишен. Еве како изгледаше мостот пред неговата реконструкција. 60-тина години по неговата изградба, мостот стана опасност за движење. Но тоа што требаше да го направат претходните влади и претходните градоначалници, кои го оставија на забот на времето и придонесоа за неговата лоша состојба, го направи владата на ВМРО-ДПМНЕ и градоначалникот Чедиев. За неколку месеци мостот доби целосно нов лик. Имајќи ја во предвид важноста од користењето на мостот за комуникацијата на граѓаните од двете страни на реката Вардар, се изврши реконструкција на мостот, при што се заврши санирање на горниот дел на мостот, односно коловозната плоча, се санираа пешачките патеки, се поставија ивичниците на коловозот, оградата, хоризонталната сигнализација, на долниот дел од мостот се постави антикорозивна заштита на бетонските површини. Се изврши санација со репаратур малтер и се инектираа пукнатините со епоксидни смоли. Реконструкцијата ја опфати целата должина на мостот од 72 метри и ширина од 11,3 метри. Целосната реставрација на објектот изнесуваше 34 милиони денари. Почитувани, ваквото работење граѓаните знаат да го препознаат. Затоа и ќе знаат на 15 октомври на кого да му ја дадат поддршката. Граѓаните знаат да проценат кој работи за доброто на сите, а кој сака да дојде на власт со црна кампања и ниски морални вредности. Ви благодарам.